Газмен Тилази и денеска редовно еднаш, два пати годишно презентирате можности кои што ги имаат студентите за студирање и престој во САД. Кои се можностите кои што денеска ќе ги презентирате? Па веќе како што знаете, значи листата на стипендиите што ги нуди Американската амбасада во Република Македонија се проширува. И секоја година имаме нови програми, значи денеска можам да презентирам и уште две нови програми. И новинарската програма на која што и вие бевте, сега имаме нова програма, значи исто слично за новинери, но малку е поинаква. Денеска ќе зборам за Fulbright програмата. Fulbright програмата нуди стипендии за сите студенти кои сакат да ги запишат нивните студии за постдипломски студии во Соединените Американски држави, или пак студентите кои ги има запишано постдипломските студии или докторските студии во Македонија или било која друга трета држава и сакат да направат истражување на нивната магистерска или докторска дисертација. Исто така, објавена веќе е и Hubert Humphrey програмата, која е за професионалци, односно mid-career professionals. Прекрасна можност која што нуди 7 месеци теоретско подготвување, плюс тоа на крај има и 6 до 8 недели практично совршување во одредена институција која е поврзана со нивните студии. Денеска ќе го објавиме и Fulbright Scholar програмата, која е за постдокторски студии, значи за сите професори или университетски кадар кои веќе имат звање доктор на науки и сакат да ги продлабочуваат нивните познавања на одредената проблематика на која оние работат, значи нудиме стипендија и за постдокторски студии. Па има и други, многу други можности и за студенти. На една програма се вика Global UGrad, која има овозможува на сите студенти од прва, втора, трета година да студираат еден семестар во Соединените Американски држави, кај што ќе бидат таму со 250 студенти од 65-6 држави, плюс тоа и со американски студенти. Значи имаме прекрасни можности. Тоа што е најбитно, што би сакал да го спомнам за вас, е дека сите стипендии што ги нуди Американската амбасада ги покриваат буквално сите трошоци, значи од виза до повратна карта. Начин на одлучување и избор на кандидати е 100% транспарентен во правиот смисел на зборот. Значи сите тие што одлучува да аплицираат да знаат дека ако ја добиат стипендијата, добили бидејќи тие заслужувале, а ако не ја добили стипендијата е дека некој поднесел подобра апликација од нив. Оно што претпоставувам дека најчесто прашање е колку е тешко и лесно да се аплицира, претпоставувам дека тоа е дел од кој што студентите и младите луѓе ги одвраќа дека е комплицирана апликацијата, па кои се документи треба да ги подготват? Прво што е многу битно, не бараме многу документи. Значи, за Fulbright студент програмата се бара само уверение на оценките дека тие завршиле студиите или се при завршување на нивните студии. Иако крајниот рок за аплицирање е до 31 мај, ако студентите сметат дека ќе завршат со сите испити до 31 декември 2018, се пак може да аплицира. И се бара копија од пасошот да се докаже нивното државјанство, бидејќи во Македонија смеат да аплицираат само граѓани на Република Македонија. Значи, како документација, освен ова, све друго е ако оние сакаат да достават документи со тоа што се подразбира. Препораките и personal statement, study objectives, TSA-ите, се внатре. Но ние сме направили инструкции, например, за Fulbright програмата, кое што нема прашање, за кое што нема објаснување, што одговор треба да се дава. Плюс тоа, мојата имейл адреса и број на телефон веќе се објавени и во конкурсите. И тие може да ме контактират за сите можни прашања што би имеле. Инаку, јас сметам дека апликацијата е многу едноставна. Спомнав тоа, бидејќи и вие како новинар знаете, сте аплицирали, сте виделе целиот процес кој што може да потврдите ова што го кажам, дека апликацијата не е тешка, дека е многу едноставно, бидејќи се бара само лични информации и не се бара кој знае што. И сега, благодарејќи на информатичка технологија, само ако влезеш во Google и да бараш personal statement, Fulbright personal statement или Fulbright scholar objectives, ќе се појава таму милион примероци. Не сакам да кажам дека тие треба да направат копи-пейст, бидејќи тоа е плагиаризм и според американски закони тоа е казниво, не смеат да го направат тоа, но сакам да кажам како идеја е таму, а плюс тоа во Македонија, да, во Македонија имаме над 1000 и нешто сега алумни, кои што јас можам да ги поврзам сите тие што се интересирани и да барат. Во Штип вие имате една огромна предност, бидејќи го имате тука уште месец дена Кевин Морис, кој е Fulbright English Teaching Assistant, работи во филолошкиот факултет тука во Штип, предава во катедрата за англиски јазик тука
и сите заинтересирани може да го контактират Кевин да барат од него помош, дали при подготвување на personal statement или study objectives или било која информација, бидејќи сето тоа што ние го кажуваме е од искуството што сме го добиле од другите, а Кевин може да им дава, например, и информација од прва рака. Исто така, во Штип, сите заинтересирани студенти може да посетат и американското качево Штип, кај што има таму огромен број на литература, како да спремат и за TOEFL и за Джери, а во американското качево Штип има и волонтери на мировниот корпус, кај што они може да ги прашат и нив и да добиват инструкции од нив како полесно да ја подготват апликацијата. Значи, има многу можности како они би можело да излезат на крај со успешна апликација. Ние од Штип имаме алумни, имаме студенти кои аплицират, така што ако некој ја добил, значи не е тешко. Имате ли отприлика информација колку годишно стипендисти испраќа американската амбасада? Знам дека рековте околу 1000 има вкупно досега. Да. И дали е доволен интересот, дали е добар интересот, се зголемува, се намалува? Па во моментов имаме значи над 20 стипендии. Значи бројот на стипендиите се зголемува. Интересот е добар, но секогаш може да биде и подобра. Колку стипендии? Сега јас би рекол дека годишно се над 100. Бројката од алумните е над 1000 и нешто. Сега, бидејќи порано не сме ги имали толку програми колку имаме сега. Има и други програми, има и други програми кои нудат стипендии. Сите стипендии во Македонија што се нудат се од 2 до 6, 7 стипендии по програма. Така што има добри можности. Еве, например, се од ланската година имавме World Chicago, што е за Technology и Technology and Entrepreneurship програмата. За прв пат не беше понудено, 28 кандидати аплицира од Македонија, 4 беа селектирани, тројца се во групата на можни кандидати, односно алтернет. Што значи дека или има интерес, но секогаш кога има повеќе е подобро. Каде можете онлайн да ги најдете овие податоци? Сите информации, сите конкурси ги објавуваме во нашата веб страна, во Facebook страната на Американската амбасада и после со нашите партнери. Например, со Fulbright програмата ние имаме меморандум за соработка со Министерството за образование и наука и Министерството за образование и наука како наш партнер го објавува овие конкурси и во веб страната на Министерството за образование и наука. За вашите гледачи, Министерство, ние имаме меморандум за соработка со Министерство за образование и наука од 2009-та, кој што годишно се донира 100.000 долари да им се овозможува на студенти да аплицират за магистерски студии. Значи, програмите се ги објавуваме сегде во сите социјални мрежи и сегде.